Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме пржени јајца со чери домати, маслинки и билки. Еве едноставен начин на пржените јајца за појадок да им дадете импресивен изглед. Маслинките, чери доматите и сувите билки сигурно ќе му дадат ново руво на вашиот просечен појадок. Не само што изгледа подобро, има и подобар вкус. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба четири јајца, една рака црни и зелени маслинки, една рака чери домати, една кафена лажичка суво оригано, една кафена лажичка суви чили пиперчиња, ладно цедено маслиново масло, квалитетен леб и сол и бибер. Време е за сечкање. Прво исечкајте ги чери доматите на тенки парчиња. Потоа земете ги маслинките. Овде користиме зелени и црни маслинки заради разновидност. Пресечете ги на половина и извадете ги семките ако се со семки. Потпечете го лебот на грил тавата. Делимано грил тавата на лебот му дава одлична боја со слатки линии по должината на лебот. Време е за пржење. Ставете малку високо квалитетно маслиново масло во тавата за пржење додека таа се загрева и почнете да ги пржите маслинките и чери доматите. Сакаме вкусовите на овие состојки да се спојат со маслото. Потрудете се убаво да ги зачините со сол и бибер. Направете место на средината од тавата и ставете две јајца. Покријте ги додека се пржат со сувото оригано и чили пиперчињата. Оставете ги јајцата да се пржат на среден оган, преливајќи ги со жешко масло одозгора за да го завршите процесот на подготовка. Време е за сервирање. На чинија ставете го потпечениот леб и потоа врз него ставете ги јајцата и обилна количина од другите состојки. Ова се класични медитерански вкусови. Зошто да не се обидете јајцата да ги комбинирате и со други состојки кои ќе ги додадете во раната фаза од подготовката за тие да се сготват заедно со јајцата и да се спојат со нив? И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во куината. Затоа биди вистински пријател и сподели.